Добро вечер, почитувани. КТВ и РТК привршуваат со оваа серија на емисии „Отворено за“, посветена на Советот на општина Кавадарци, на составот на Советот, најновиот, овој од 2021 година. Вечеров имаме соговорник кој веројатно ќе сакате да го слушнете, не само него да го видите како индивидуа, туку и ставовите на партијата од која што доаѓа. Мој соговорник вечерва Круме Богески од Кавадарци. Добро вечер. Добро вечер. Ви благодарам за поканата. Драго ми е што сум дел, ето, од вашиот серијал и што ми давате шанса вака да се изразам пред вашата публика. Имавме една срамежлива средба, јас и вие, во текот на кампањата. Тогаш излеговте со готово, напишано. Меѓутоа, ова вечер ми рековте, поставувај прашање. Целосна слобода. Целосна слобода имаш и тоа ми е добро. Во мојата новинарска кариера најубави и најуспешни биле емисиите во кои нема подготвени прашања. Ова се грубите прашања кои онака ги подготвив, меѓутоа нема да ги гледаме вечерва. Круме, ти посакувам добро да дојде во оваа емисија, да се чувствуваш добро и да бидеш слободен. Добро ве најдов, како и пред кампањата, знаете дека медиумите се наши пријатели, затоа што, нели, одиме и ние кон насока на транспарентно работење на јавните служби, така да драго ми е што сум овде и што можам да придонесам и јас, ете, делумно на таа транспарентност. Вие, вашиот придонес кон демократијата, засега го остварувате во Советот на општина Кавадарци и засега тоа, според мене, успешно го чините. Не давате дозвола за сите одлуки или решенија што ги донесува Советот, туку барате некое објаснување, одредени работи ги замерувате, вашиот став го интерпретирате и не гласате едногласно. Тоа е мојот впечаток од првите три седници на Советот на општина Кавадарци, четвртата е за вторник закажана. Зошто така? Вака, јас искрено сум позитивно изненаден од конструктивната работа на Советот. Иако има, нели, поделено гласање, заради тоа што, да, заради тоа што има апсолутно мнозинство од една партија, изненаден сум од тоа како опозицијата е конструктивна, дека не гласаме едногласно. Да, тоа го рече. Да, не е сѐ така розово како што изгледа, нели, дека сите соработуваме заедно, дека сите иницијативи се прифатени, тоа не е така. Еве, пример, нашите иницијативи како Левица, одреден дел се прифатени и се поистоветуваат, нели, една програма со друга програма. Но голем дел од иницијативите се ставени во некој статус кво. Можеби тоа е одредена саботажа од некои тела во општината, но од друга страна, ме радува, ете, што, нели, ние сме свесни во каква политичка ситуација сме, со еден советник во општина Кавадарци, не сме тие што генерално одлучуваат за промените, но доволно е тоа што некој го амплифицира гласот на неправдата, доколку постои неправдата. Тоа е добро. Дали ова го мислите и од страна на претседавачот на Советот и кај градоначалникот? Имате ли кредит или се слуша ли вашиот глас? Кај? Да, вака, значи, постои одредена мисконцепција дека Левица не соработува со ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија, заради тоа што, нели, имаше и одреден Facebook статус од моја страна, но мислам дека Facebook статусот не не одразува. Да, заради тоа што, знаете како, тоа беше, да, реално сметам сѐ уште дека од страна на градоначалникот тоа беше воспоставување на тивко мнозинство и на, да кажам, ботови кои што гласаат. Добро. Е, сега, Добро. Јас со самото тоа што го оневозможив тоа воспоставување, јас како дел од останатите, мислам дека си воспоставив некоја си иницијална претстава за тоа како ќе работам во останатите 4 години. Добро. Од тогаш наваму, во одредени случаеви, ние, да, сме соработувале, Левица и јас имаме околу четири-пет иницијативи доставено до комисиите на Советот на општина Кавадарци, од кои што повеќето се ставени, како што ви кажав, во статус кво. Што за Левица? Вака, значи, еве, пример да ви дадам, да зборуваме конкретно, да не карикирам. Еден од предлозите ни беше отворен ден од страна на советниците, каде што баравме отворениот ден да биде надвор од работно време, што би овозможило за оние луѓе кои што работат прва смена да имаат контакт и со градоначалникот и со членовите на Советот на општина Кавадарци. Тоа не ми беше овозможено, значи, беше доставена иницијативата до Службата за правни и општи работи на општина Кавадарци, не бев одбиен, но не ми беше ни дозволено да ја имаме канцеларијата или било која, било Сметате дека е завршена работа ова? Не сметам дека е завршена работа, заради тоа што тоа беше иницијатива, едноставно, за да може да им овозможиме на тие луѓе. Но, ете, во ред, работното време на општинската зграда било до 16 часот, не се бунам околу тоа, како одлучиле така. Друга иницијатива ни беше за отворање на нова паралелка во некои од средните училишта во општина Кавадарци со целосно нов образовен профил, односно оспособување на младите луѓе кои што имаат аспирации према тоа за графички веб дизајн. Така. Знаете дека тоа не ни беше овозможено. Од страна на Комисијата за образование таа иницијатива беше поздравена, но секторот за образование не ја прифати и, ете, веројатно и таму имаме некој статус кво каде што не сме ниту одбиени, ниту е прифатена нашата иницијатива. Друга иницијатива која што ја имам доставена, која што сѐ уште не е ставена на дневен ред, е преместување на Центарот за дијабет од Општата болница со проширена дејност Кавадарци во населба Глишиќ во центарот на општина Кавадарци. Сметам дека тоа е многу добра иницијатива, заради тоа што на старите изнемоштени луѓе им е тешко понекогаш за да стигнат до Општата болница во Кавадарци, која што е малку оддалечена од централното градско подрачје. На никаков начин не е поврзана дејноста на оваа нова аптека, пример на инсулинската аптека, со остатокот од болницата, дали стационар или било што. Таа одлука, таа иницијатива не е ставена на дневен ред, очекувам претседателот на Комисијата за здравство да ја стави. Сега да не одам скроз во детали со негативности, ајде малци позитивно, што ми било прифатено. Еве, во однос на бизнис развојот и економијата во општина Кавадарци, мислам дека имаме слични ставови и со градоначалникот и со остатокот од советничките групи. Пример, во насока на изменување на начинот на плаќање на комуналиите, при изградбата ја поддржав таа иницијатива, за да може да има поголема слобода во начинот на плаќање на комуналиите, заради тоа што сметам дека тоа овозможува полесен напредок економски на градот и во однос на градењето и приходите, нели, на градот. Од друга страна, во насока на иднината на градскиот паркинг. Знаете дека тоа е најактуелна тема моментално во комисиите на Советот на општина Кавадарци. Да ја спасиме оваа фирма. Да го спасиме јавното претпријатие, да, кое што многу и од вработените го опишуваат како загубар, да кажеме. Па сфативме дека и работа на последната седница дека не се така. Дека не се така. Не се така, точно, да. Мислам дека имаме слични ставови и со градоначалникот и со остатокот од советничките групи за замена на дел од човечките ресурси со рампи. Браво. И со софтвер кој што Тоа што ви го предложивте всушност на таа седница. За, од една страна, за елиминација на допир на човечки фактор со пари, заради тоа што знаеме, нели, дека имаме еден синџир во Македонија каде што се знае да се Коруптивен синџир. Да. А од друга страна и заради тоа што, еве, и самиот раководител на институцијата кажа дека одреден дел од луѓето на терен биле нападнати или се изложени, пример, на ниски температури, на високи температури во ниедно време. Така да со автоматизацијата на овој систем тие фактори би се елиминирале. Дали ме следите? Да. Дали го следите овој човек? Па јас не очекував да во овие 5 минути дека толку многу ќе зборува, дека јас ќе имам шанса да поставам прашање. Ова ли е Круме Богески од Левица кој имаше напишано пред извесно време? Многу ми е мило што се одврзавте, се одваживте и можете да зборувате слободно за теми. Всушност, транспарентноста е многу важна, граѓаните на општина Кавадарци тоа го ценат и ќе го наградат. Кажете ми, колку гласови освоивте на последните локални избори? Така, ние на овие локални избори освоивме нешто над 1000 гласови. Според мене тоа се малку гласови. Во ред. Дали според вас е така? Анализата. Вака, значи, можеби има некое си изненадување од страна на остатокот од огранокот, а реалноста е таа. Да. Јас лично сум задоволен во однос на тоа што и кога би биле повише од еден, еве, да кажеме, двајца членови на совет, да, пак би биле истите иницијативи доставени, пак пак би била истата цел постигната во однос на тоа што добиваме информација од внатре сега и има начин како да влијаеме, да ја привлечеме вниманието на јавноста, да, како партија. Во Република Македонија, каква ви е состојбата во другите совети? Така, доста интересно во одреден број на општини, каде што, нели, имаме поделено од поголемите партии пола-пола, па Левица е таа што ги прави одлуките. Имаме и претседател на совет, така да сметам дека во овој мандат моќта која што ја, колку и да ја има, моќта што ја дадена на Левица ќе биде оправдана. Очекувате ли дека за кратко време ќе бидете значаен политички фактор во Македонија? Јас лично или Левица како партија? Ја лично, вака, да, се сметам, нели, сѐ уште за Метеоритски скок очекувавте ли, вака бавен, но сигурен? Бавен, но сигурен, заради тоа што, нели, викаат дека бавниот раст е здрав раст, а кај мене беше малку брзо, да, но и политичката состојба во државата е толку многу динамична што мора да се интервенира пред да стане предоцна. Мислам дека се Ние Круме не го познававме, сега го сознаваме Круме. Како ти влезе во политиката? Влегов во политика, значи, вака, со падот на претходниот режим, во кој што заземав одреден дел, моето, заради тоа што, нели, средно училиште учев во Скопје, постојано бев на барикадите, постојано бев на протестите за падот на претходниот режим. Тоа заврши, дојде бетер режим. Ова постојано го кажувам вака на интервјуа и на консултации со медиуми, заради тоа што мислам дека таа тенденција мора да престане во Република Македонија. Потоа, кон крајот на претходната година, активно се вклучив во организацијата на Црвена младина. Тоа е младинската организација на Левица. Каде што имаме, нели, помлади од 25 години. Таму, всушност, јас го почувствував и својот капацитет и капацитетот на Левица како партија за привлекување на вниманието на јавноста. Таа авангарда, мислам дека е вистинската насока во која што се движи партијата сега за сега, а и, нели, сите очекуваа Левица е млада партија, Левица нема кадар, Левица не е способна, па Левица излезе на претходните избори со инженери, со фармацевти, со лекари и со економисти, правници, така, да, баш. И мислам дека тој неочекуван наплив на кадар е доволно добар за да направи промена. Види, големите партии не сакаат добри играчи од малите партии. Точно. Големите партии сакаат да се приклониш кон нив, за да им бидат полагодно да живеат. И јавувањето на одредени партии на крајот на 90-тите години беше таков случај и сега вашата појава по 10 години е за народот одлична работа, за демократијата и за снижување на тензијата што и постои во државата е одлична работа. Дали Круме беше избран од Апасиев како лидер во политичкото движење во Кавадарци, во Теквешијата, или пак се наметна со својата активност? Вака, значи, вие знаете дека не ја продолжив, уствари, и идејата која што ми беше, поентата. Добро. Од Црвена младина, потоа со моите реакции, со начинот на кој што ги реагирам на настаните во општина Кавадарци и во Република Македонија, добро, мислам и дека и самата партија и президиумот забележа дека можам да се справам со случувањата, да, на предизвиците. Тоа се предизвици што мора да ги Точно, и знаете дека Левица има президиум, значи не е апсолутна власт на еден човек кој што ја води целата идеологија, него има президиум. Е, па сега во тој президиум јас од повеќе луѓе ја добив довербата. Овде морам да го спомнам и Бранко Ристов, кој што е носител на четврта изборна единица за парламентарните избори и актуелниот претседател на Советот на општина Карпош, кој што ја спомнав пред малку, да. Така да, мислам дека од нивна страна бев препознат и за околу една година станав полноправен член на Централниот комитет на И за една година, еве, ти политички си добро профилиран. Така. Морам да признам, во Советот не им е сеедно на советниците за кого гласаш и како гласаш. Тоа е знак дека твоите издржани одлуки влијаат на спроведувањето на решенијата и одлуките и тоа е добро. Тоа е здраво, со оглед на тоа што не е убаво сѐ така глатко да оди. Така. Па макар и да е убаво, тоа што го рековте вие. Имате ли слух кај градоначалникот и кај претседателот на Советот за одредени важни прашања? Значи, јас вака гледам. Рековте нешто, меѓутоа генерално. Гледам да не го работам тоа така задкулисно. Добро. Него секогаш како што си е редот. Јас си ја подготвувам иницијативата, иницијативата ја доставам до архивот на општината, потоа архивот на општината ја препраќа дали до надлежниот сектор во општината или до комисијата, до ресорната комисија на Советот на општина Кавадарци. Никогаш тоа нема ја да го правам, да одам директно кај градоначалникот и да кажам: „Дај, одобрете ми оваа иницијатива“, заради тоа што сметам дека тоа не е начинот, дека тоа е всушност и тиранија. Сега, ако еден човек процени дека тоа не е добра иницијатива и не е издржана иницијатива, таму завршува постоењето на таа иницијатива. Кога би поминале сите овие чекори, мислам дека има поголема шанса за реализација на некои од иницијативите. Точно, се дава поголема демократија на можност една иницијатива да биде, да влезе во овој филтер, во овој, да биде искристализирана. Ве разбирам што сакате да кажете. Што сметате дека е приоритетно за решавање за општина Кавадарци во наредните 4 години? Дали се судирате или пак се приближувате со програмите на двете големи партии, условно речено, и на градоначалникот? Јасно. Вие како партија? Така. Ние како партија, ти како советник и така натаму. Така, така. Знаете дека живееме во еден, ако не и најзагадените градови во државата. Точно така. Сметам дека не се посветува доволно внимание на тоа. И мислам дека овие сини маски за една употреба ни беа како предупредување, заради тоа што, еве, ни беа задолжителни да ги носиме за превенција од ковид вирусот. Можеби доаѓа ера кога ќе ни бидат и газ маски задолжителни, заради тоа што имаме Па во Кина таква загадените градови носат Ете, сите жители. Кавадарци не е далеку од таа реалност. Сега постои иницијатива и за целосна гасификација на општина Кавадарци, независно од централната власт. Знаете дека, мислам дека денес добивме информација дека владата го одложува цел процес на гасификација барем за една година. Така да, мислам дека општина Кавадарци Штета. Да, Штета. Да, мислам дека општина Кавадарци мора да самостојно пристапи кон гасификација и барем подготвување на инфраструктурата во општината. Левица имаше и иницијатива во предизборната кампања за приклучување на централното греење на пример, на зградите околу одредени училишта, на котлите на тоа училиште за греење, на јавните институции и така натаму. Така да мислам дека тоа би придонело на намалување на загадувањето. Добро. Тука мислам дека се поклопуваме со гледиштата и на големата партија. Еве, ја спомнавте новата седница која што е закажана. Да, во вторник, денеска гледав материјалите. Веќе го, да, и јас исто така, вчера и завчера ги разгледав материјалите. Забележав дека градоначалникот доставил иницијатива за имплементација на две точки кои што се наоѓаат и на предизборната кампања на Левица. Тоа се интеграција на младинските политики во одлучувањето во општината и граѓанските политики, во насока на имплементација на граѓанските здруженија во начинот на донесување на одлуките, поголема интеграција на истите во комисиите на Советот на општина Кавадарци, канењето на експерти од одредени области. Од одредени области. Така да мислам дека тие две иницијативи ќе бидат поздравени од сите советнички групи на наредната седница на Советот на општина Кавадарци. Тие беа дел од предизборната кампања на Левица, веројатно биле од на градоначалникот. Да, беа. Така да се надевам дека ете тоа ќе се реализира. Од 1990 година, вчера гледав еден текст, јас сум новинар од 1979 година. 90 година беше најавено дека гасификацијата во Македонија само што не е дошла. Така. И со тоа ќе се решеле крупни прашања од економскиот и овој здрав живот за граѓаните на Македонија. Сега е 2021 година. Колку години од оваа година? 22-ра. Колку години се поминати од 90-та до сега? Значи, 2022 година доаѓа и сѐ уште ги имаме истите, Па што правиме вака? Ние никогаш нема да ги решиме основните проблеми ако не сме доследни на она што го бараме. Така, јас не покажувам кон никого со прст. Не, јас не покажувам, меѓутоа само го читав вчера. Овде мислам дека не станува збор за немарливоста ни на граѓаните, ниту на локалните власти, не одлучуваат тие за ова работа. Не одлучуваат. Да, значи, овде е централната власт главниот фактор, а и глобалните политики, мора да бидеме искрени, заради тоа што кога станува збор за газ, знаете дека тука има енергетска војна, која што е голема реалност, да. Европа и Русија и Америка и така, тоа е страшна работа. Точно, да. Е, па сега, замислете за град како Кавадарци, кој што има огромни потреби од гасификацијата, индустријата, пламениците на казаните за варење на ракија. Ова чурење сега од дрвата и така натаму. Да. Тоа е најголем проблем, нели, реков, предупредувањето беше со плавите маски, и проблем и решение за многу проблеми. За многу прашања што сега ги имаме како, па настојувајте како совет оваа година, ако имаме некоја примерна мрежа направена до Кавадарци, секундарната да почне да се прави. Па и тоа е нешто. Па нека не дојде гасот до мојата куќа, нека биде направена мрежата. Инфраструктурата да биде спремна. Тоа го рече и градоначалникот, барем да биде спремна и сом народот или можностите ќе бидат подобрени, на крајот на краиштата, па нека не дојде по цевка гасот, нека биде во еден со база. Да. Како во Струмица. Јасно. Како во Струмица. Да, нашиот локален орган на Левица Кавадарци најде одредени предизвици и во базното распространување на гасот, со тоа што, да, али и со предизвици, како што реков, а од друга страна е огромна забелешка кон централната власт во насока на тоа што неконструктивно се качуваат цените на пелетите за огрев. Имаше, нели, стимулација на менување, транзиција од огревно дрво кон пелети за огрев, но ескалацијата во цените на пелетите, речиси од 190 до 330 денари. Сега е 330. Значи, ете, знаете, тоа е повеќе од 110% зголемување на цените. Што да правиме сега? Така да, мислам и дека тоа беше дестимулативно на народот со тоа што одреден дел од граѓаните се вратија на огрев на огревно дрво. Тоа беше добра мерка, мислам, некоја спасоносна мерка за одреден период, меѓутоа многу е скапо ова, еден пелет за 330 денари. Да, така да. А беше 190. Во насока на енергетските капацитети на општина Кавадарци, мислам дека гасот и фотоволтаичните панели се За сега тоа е спас. Почитувани, ја следите емисијата Отворено на КТВ и на РТК, се надевам дека сте задоволни од нашиот соговорник, бидејќи тој е во жижата на интересирањето, тој е претставник на Левица во Советот на општина Кавадарци, се вика Крумен Богевски и морам да кажам дека добро ги владее потребните материјали и материи што мене ме интересира. А ме интересира сега за корупцијата. Вие многу гласно зборувавте за неа. Многу е споменувана сега во Македонија како негативна особина, која ми се чини дека е една од причините за поразот на одредени партии во неколку општини важни, мислам на актуелната власт. Веројатно мислите и на албанскиот блок. Па мислам и на албанскиот во Западна Македонија. За што се залага Левица, генерално, во врска со корупцијата? Колку е таа причинител или не за одвивањето на вкупниот живот и во економската, политичката и секојдневната сфера на луѓето? Така. Немилите случувања кои што се случија со транспортните компании, заради тоа што имаше повеќе случувања, не можам да посочам една транспортна компанија, него се повеќе. Така е. Треба стварно да не освестат за тоа што се случува во насока на корупција. Кога е можно несоодветни превозни средства да излезат и да влегуваат и да излегуваат од државата, што останува за тоа што се случува внатре во државата? Значи, луѓе гинат, значи, тоа е факт, заради корупција. Корупцијата е присутна сегде, буквално од најмалиот чекор, од вадењето на еден документ со една бомбонјера, тоа е бомбонјера администрацијата, нели? Па до добивање на дозволи и излегување од државата со транспортни средства. Па и пари. Пари. Значи, каков е ставот мој, еве, лично, за да не зборувам во име на целата партија, Добро. Зголемувањето на транспарентноста, заради тоа што кога народ би гледал видел што се случува во администрацијата, би знаел и дека има одредена корупција од страна на таа партија која што амплифицира корупцијата, не би ги гласал едноставно. Апсолутно, апсолутно. Од друга страна и намалување на бирократизацијата. Гледате колку ни се избирократизирани сите можни процеси. И сега наместо да одиме кон поедноставување и автоматизација на системот, ние одиме уште толку во зголемување на бројот на вработени во институциите, во ваков документ, таков документ, да. Значи, на таков начин и вработувањето на некомпетентен кадар. Значи, последно прашање за тоа. Гледате дека, ете, сега имаме нова влада која што се најавува, не знам колку е официјализирана воопшто, а каде што едноставно пополнуваме места за опстанок на таа влада. Е сега, тоа се едноставно луѓе кои што оставаат простор за да им завршат работа на некои други луѓе. Значи, не со експертиза која што би придонела на подобрувањето на животот на целата држава и на народот кој што живее овде, без разлика од припадноста, да, од етничката припадност, националност имаме една. Така да, него врз основа на тоа што може да им завршат работа. Да, разбирам. Да, задкулисно, на некои луѓе. На поединци и на таков начин едноставно се, тие што се моќници стануваат уште помоќни, тие што се слаби, маргинализирани групи стануваат уште помаргинализирани. Тоа се случува. Да. Општина Кавадарци е прогласена за втора по ред општина по транспарентност. Така. Сметате ли дека е ова место добро, заслужено, за што ќе се залагате? Вака, значи, со самото останување на член на општина Кавадарци, пратив и веќе имаше, нели, пренос во живо на седниците на општина Кавадарци на социјалните мрежи и на стриминг платформа, но не ми се допаѓаше начинот на кој што беше тоа направено, со одредена цензура, можеби намерно, можеби ненамерно, не знам, може и технички пропусти, од кај знаеме, да не обвинуваме на празно. Така е. И на тој начин што беа исцепкани седниците. На секоја седница, на секоја пауза се пушташе нов стрим. На таков начин не беше во целост прикажана седницата на Советот. Сакате да нема прекид при стримување? Да, јас тоа го опишав на техничката служба. Техничката служба го прифати. На третиот пренос мислам дека не беше лош. Третиот пренос беше целосно, во целост пренесува. Дури го зедов на порталот РТК и го пуштив целосно да оди. Целосно, така, гледате дека се слуша, дека нема цензура во изразувањето, дека секој си го кажа тоа што го мисли, не беше ниту исецкано, не беше. Така да, е, сега, мора да направиме мала разлика. Ајде. Во насока на тоа што комисиите сѐ уште не се пренесувани, знаете. Така е. Така да, а огромен дел од нештата се одлучуваат на Отворените дискусии се на комисиите. Отворените комисии се и конструктивните критики кои што ги имаат советниците, всушност ги изразуваат и на состаноците на комисиите. Да, во работата на комисиите. На седниците на Советот на општина Кавадарци, едноставно се гласаат тие одлуки на комисија. Таа материја и само го пренесувате ставот. Пренесуваме ставот. Да, сега ако има некоја потреба за јавноста да мора да обрне внимание на тоа, да, излегува конкретниот член на Советот и обрнува внимание на оние ствари со кои што не се согласува, но верувам дека општина Кавадарци, нели, заради тоа што се гледаме како водечка општина во транспарентноста, да направиме на некој начин да бидат подостапни одлуките. Мислам дека ќе имате слух и градоначалникот и кај претседателот на Советот за овие ваши прашања, со оглед на тоа што и они се залагаат за тоа. Така е, сега уште една разлика која што би сакал да ја направам е во функционирањето на јавните установи и на функционирањето на секторите во локалната самоуправа. Значи, на кои јавни установи мислите? На, еве, јавните претпријатија. Добро, комуналец, паркинг и училиштето. Училиштата, значи, овие културни установи. Културните установи, така. Добро е да знаат гледачите, затоа е, конкретно на неколку институции да забележувате и дека не само јас, него и остатокот од опозицијата има забелешка кон функционирањето на јавните претпријатија, нема забелешка кон функционирањето на секторите кои што се во општинската зграда, еве да кажеме. А таму има повеќе сектори. Така, така да мислам дека функционирањето на ЈП паркинг е дефинитивно нешто нешто на кое што треба да обрнеме поголемо внимание. Тоа ќе го решите, мислам дека ќе го решите. Работната... Сите сте влезени во филм на решавање на тоа прашање. Ете, со работната група верувам дека тоа ќе се случи. И во наредните 5 години се надевам дека културната установа, локален вински музеј, ќе... И таму имаме мал проблем. Мал проблем, кој што мислам дека барем да се намали бројот на субвенциите кои што се, да. Мора да гледаме да бидат опстанливи тие установи, да. Добро е да постојат, меѓутоа треба сами да се финансираат или да најдат начин како тоа да го сторат. Па дури и со некои вложувања на други претпријатија од таа сфера, за да може да самото се финансира, да добиваат готови пари. Да. Кога сме кај овие установи од културата, дали во музејот и во Домот на културата е сѐ океј? Во насока на тоа што го гледам од реализацијата на програмата, јас сум страшно задоволен. Многу активности. Да, многу активности. Дали се на место тие активности, забележав една активност која што мислам дека не е во домен на локалниот вински музеј, имаше промоција на прирачник за деца од предшколска возраст, за безбедност во сообраќајот, верувам дека беше. Таа беше промоција во винскиот музеј, во локалниот вински музеј. Мислам дека тоа не беше класификација на можните манифестации што можат таму да се организираат и Левица ја поддржува културата без разлика дали е субвенционирана или самоопстанлива институцијата, ние секоја Вие се залагате за младина која сака да прима знаење за. Така, така. Е, сега би сакал да обрнем внимание и на службите кои што се во надлежност на централната власт. Знаете дека имаме мал, не е мал проблем, малку поголем проблем со водостопанството, кое што од, еве, можеби една деценија веќе и повеќе во надлежност на централната власт, да, како акционерско друштво во државна сопственост, верувам дека е формулирана неговата дејност. Регион Тиквеш е можеби најголемиот иригационен систем во државата. Локалниот огранок верува дека водостопанство Тиквеш може да постои како Досега постоело. Како досега постоело, мислам дека беше доста успешно кога беше И беа задоволни лозарите и локална надлежност, така е, така е, така е, така е. Од превземањето на управувањето од страна на централната власт, мислам дека работите тргнаа низбрдо. Така. Така да, ете, во насока на тоа и Државниот инспекторат за животна средина. Еве, на неколку наврати јас отидов до канцеларијата, они се постојано на терен. Така е, јас, моите иницијативи си стојат во ташна, ги немам однесено, имаме неколку Се нема со Јованче Колев. Јас не знам кој работи во Многу добар инспектор по екологија. Верувам, мислам дека ќе најдеш заеднички јазик со него, тој се заложи, има успеси во намалување на емисијата на штетни гасови во тиквешијата. Меѓутоа, еве, не го фалам повеќе, имаме многу добро искуство. Збори за предизвик во насока на човечки ресурси. Добро би било да се види што него, тој е постојано на терен. Тој решава проблеми во други општини, меѓутоа не нашол за сходно. Така е. Меѓутоа, ова прашање е многу важно. Станува збор за предизвик во насока на човечки ресурси, да, така е. Но моите иницијативи стојат во ташна. Би сакал да бидам присутен на лице место кога би предал тие иницијативи, затоа што сакам да ги амплифицирам одредени делови од истите, да не ги пратам едноставно по пошта. Тоа би го можел утре да го направам. По пошта е смешно. Така да, ете, во насока на децентрализацијата на управите би посветиле внимание на тоа. И уште на неколку нешта, но мислам дека Кавадарци е доволно економско моќна за да централната власт препушти некои ствари сами да ги менаџираме. Круме, за кратко време имаш многу, многу да кажеш и за многу да се заложиш. Така. Меѓутоа, не очекувај дека одеднаш сѐ ќе биде решено. Тоа јас ти го велам од искуство, бидејќи тешки сме ние за одеднаш да ги менуваме навиките. Сега вака, потоа така. Малку сме потромни, меѓутоа добро е кога има можност да се осознае твојата вистина. Секоја вистина има неколку вистини. Секој си тргнува својата вистина. Ако успееш, а гледам дека генерално со начинот на приоѓање за решавање на проблемите успеваш, можно е решавање на проблемите и добро е во овие 4 години додека ти трае твојот мандат, тоа е мој совет сега. Да. Што јасно, јавно го интерпретирам, да бидеш слушнат и од големите партии да бидеш соодветно разбран. Тогаш би бил успехот твој и подобар. Во една таква констелација и популарноста на партијата се крева. И кога би имале една таква ситуација и би имале парламентарни избори, Дали е спремна Левица за парламентарни избори? Вака, многу внимание посветивте и вие на публицитетот на партијата. Апсолутно, да. Јас сум презадоволен што од една целосна младинска апатија која што имаме и незаинтересираност Баш така, баш така. во интеграција во одлучувањето, дојдов до степен, јас на 23 години да сум член на Советот на општина Кавадарци. Што е успех, да Што е успех. И така да, дали е спремна Левица? Подготвена е, да. Ние, знаете дека финансиски сме најслаба партија, заради тоа што немаме криминали кои што би не подкрепиле. Сака народ, ако немате пари. Така е. Да, така да мислам дека, а и во однос на тоа како моментално стои централната власт и климавата влада, мислам дека избори се во прилог на За една година ако се случат? Имате ли инфраструктура во Македонија да ја организира работата? Ево, Кавадарци, за Кавадарци Да, зборувај. Во Кавадарци дефинитивно. Нема проблем. Во Кавадарци дефинитивно гледате колку е побуден народот и колку е незадоволен. Заради тоа што Кавадарци се движи три чекори секогаш понапред од интеграцијата на промените во централната власт. Така, ајде, веројатно граѓаните сакаат да биде со иста брзина развојот и на државата и на општината. Крум има 23 години, меѓутоа и голем број од членовите во Левица во Кавадарци се млади луѓе. Така. Дали се тие вашиот таргет на гласање и на соработка? Главно или има и повозрасни како мене и така натаму? Многу е диверзитетен пристапот на Левица и диверзитетно и членството. Кај нас доаѓаат цели семејства, сакаме да се зачлениме, сакаме, или веројатно и не сакаат да се зачленат одреден дел од граѓаните, заради тоа што не сакаат да се импонираат политички, но имаат иницијативи кои што би сакале да бидат слушнати, кои што би сакале да бидат објавени и веруваат дека би промениле нешто во општина Кавадарци, така да возраста, иако е, нели, доминантно младо членството на општина Кавадарци, тоа се елоквентни и луѓе, страствени луѓе за случувањето на промените во општината. Тие ги почувствувале некои состојби во државата и дошле кај вас. Така. За да се случи нешто во свеста на некој и да дојде кај вас, тоа мора нешто травматично да се случило за да дојде кај вас за спас. Па, би додал нешто, овде, извинете само, нели, постојат и, ние сме таква партија, млада партија која што има лев идеологија која што се води по левиот патриотизам, да, но доаѓаат и членови од други партии кои што се разочарани од моменталното раководство со таа партија. Јас не би зборувал многу околу другите партии. И добро, што во оваа емисија го задржавте дигнитетот. Така, знаете и дека еве сега има нови конгреси на двете партии, така да мислам дека ќе има и значајна промена во менаџментот на Да, во раководењето на фирма, раководење на двете партии, на големите партии. Но постојат, нели, такви кои што гледаат капацитет во левица, а одреден дел и го злоупотребуваат тоа. Не сакаме да ги наречеме функционаши, но веруваат дека левица би растела, па дека на таков начин би се дочапале до некоја си функција. Но тие луѓе се секогаш ауткасти, би ги нарекол во Знаете ли дека тие такви луѓе ги упропастија и левите и десните? Сончогледите. Тие се опасни. Тие од социјалдемократ влегол во ВМРО или ВМРО влегол во социјалдемократ. Мене тоа не ми е јасно. Како може идеолошката матрица да ја смени за една, две, три години и нека таа да биде на чело на одредена партија, да биде на чело на одредена значајна фирма во општеството? Тоа се несфатливи работи за мене. Да. Па на таков начин младите И така функционира во системот, да. На таков начин младите доминираат во левица заради тоа што немаат политички багаж. Тоа е тоа. Мислам дека доволно имаат чиста позадина за да народот им верува дека се навистина овде за да направат промени, а не за постигнување некоја функција. На 23 години кои се можностите за ја, која би имал некоја си идеја за претходно да станам дел од власта преку ДПМНЕ или преку СДС. Ти знаеш ли сега дека имаш поголема шанса да станеш било што? Добро, ваш став. Али зависи од тебе. Може да ти бидат понудени страшно добри места. Во ред. Меѓутоа, ви благодарам на тоа што не капацитети во мене. Па, самиот чин на привлекување на луѓе кои не се во некоја политичка партија или пак се, а дошле кај вас, ви ги крева акциите. Да, го делиме. За жал, таквиот начин на функционирање во политиката довел до ова дереџе во кое сега се наоѓаме. Разочараноста од двете големи партии. И моето следно прашање е, каква политичка матрица да има одреден човек или млада личност, не мора да биде левица, може да биде и ВМРО, и СДСМ, меѓутоа за да стане примерен член на таа политичка опција? Според вас? Јас никогаш не сум ги гледал луѓето, иако ние имаме таков менталитет за да бидеме поделени во било која насока, само да се делиме некако. Тоа е тоа, тоа е тоа. И мислам дека унитарноста и начинот на почитувањето на својата држава. Знаете колку е ретко да најдете млад човек што ја почитува својата држава? Верувам. Верувам. Се цени сѐ повеќе различноста и диверзитетот на сметка на тоа што губиме на индивидуалност. Јас тоа и во еден статус на Фејсбук го изразив, баш бев исфрустриран со одредени случувања, па така бурно изреагирав. Луѓето, особено младите луѓе во Македонија, за да се изразат на некој начин, би станале дел од некое движење во Северна Америка. Ве разбирам, ве разбирам. Заради тоа што, нели, е трендинг и заради тоа што изгледа интересно на социјалните мрежи, а не би заземале став за некои случувања во Република Македонија и во одржувањето на интегритетот на оваа држава. Во таа смисла, во ред да имаме политички мислења за одредени ситуации. Меѓутоа, отрцано е, црвени линии. Ние мора да бидеме, за државата да знаеме до каде одиме. Да. И нема повеќе или помалку, него за државата сите партии имаме консензус за тоа прашање, како што имаат Хрватска, Словенија и па дури и Србија, за одредени прашања. Многу ме радува кога доаѓа човек, кога има размислување за случувањата во државата, да, и кога истите се поистоветуваат пак со идеологијата на политичката партија Левица, мислам дека тоа е клучно за да и креирањето на содржини, читањето на литература, да, работењето на себе си и подготовката за да ставиме крај на режимите. Така. Заради тоа што, нели, и на почетокот на овој интервју јас го споменав тоа, имавме еден режим, падна тој режим, дојде друг режим. Сега навистина сме better од хибриден режим. Кажи ми, очекуваш ли било која партија да дојде на власт, поучено од искуството што е случено назад, може да се поправат некои работи? Може секако да се поправат работи. Сега гледам, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицковски оди по општините и внимава или пази или прашува што со оваа општина, дали се реализира она што е ветено и така натаму. Поголема транспарентност како да се покажува, како да се контролира одредена ситуација, да не се згреши, да не се направи. Не сум запознат со работата на господин Мицковски, но би рекол дека тоа што не води кон апатија, баш тоа што луѓето креваа раце до сега. Да. Не е можно ништо да се промени, дали би сакале да се иселат или едноставно да кренат раце и да чекаат да им дојдат, нели, нештата и промените. И мислам дека таквото размислување беше пресудно до сега. Доколку народот почне да размислува дека е можно да се случат промени, а промените во оваа динамична политичка атмосфера се многу брзи. Апсолутно. Мислам дека би се случиле. И јас можеби сум премногу голем ентузијаст, тоа ми го кажуваат ето и другарите, но А, хубаво е да си ентузијаст. Но тоа е Да, добро, тоа е позитивна особина. Што ме води мене во политиката и во активноста. Ја бев таков на времето. Превршуваме со овој разговор. Нема некои работи да ве прашам, сѐ уште е рано, трета седница ќе ве викнам за соговорник или тука или ќе ве снимам таму. Каде може да ве најдат Левица како Левица во Кавадарци? Така, локалниот огранок има канцеларија во Кавадарци, која што се наоѓа на улица Мито Хаџивасилев Јасмин, на семафорите до гимназијата. До гимназијата, така. Добро. Таму се наоѓа, но и на социјалните мрежи ние имаме пристапници, така што може да дојдат, нели, да пополнат пристапници на социјалните мрежи, ќе бидат контактирани од наша страна. Добро. За отворени денови во канцеларијата. Е, тоа сакам да ве прашам како совет. Имаме вторник и четврток од 18 до 20 часот, надвор од работно време, како работничка партија мора да се залагаме и за тоа. И Ние се собираме уште почесто, заради тоа што мислам дека самиот не би можел да ги анализирам сите можни случувања во општината. Така да локалниот огранок со нивните конструктивни размислувања е дел од Советот на општина Кавадарци, иако сум сам како член на Советот. Мило ми е, мило ми е и се надам дека ова политичко милје со вашата појава ќе биде малку поинтересно за... Завршуваме со емисијата, кажи ми, колку е потребно за крај? Треба ли со нашиот менталитет, еве се враќаме на некои ваши зборови, да се занимаваме сите со политика? Политиката е дефинитивно нешто што треба да ни интересира сите, да се занимаваме сите со политика. Имам искуство дека не треба тоа да биде така, од неколку претходните влади, но дека политиката е нешто што ни импонира сите, тоа е вистина. Заради тоа што начинот на кој што се донесуваат одлуките во Република Македонија, Сѐ уште таков. Така е? Да, влијаат на сите и, како што реков неколку пати, брзи се промените, ако не станеме дел од промените, Готово е со нас. Па не сакам ете така да се изразам, но Да, нема да бидеме тоа што сме. Е, вие, нели, јас сум млад и сите доаѓаат и ми викаат: „Млад си, имаш повише да учиш.“ Е, сега јас верувам дека светот е моментално на младите, не останува на младите, него е моментално на младите. Дека постарите луѓе имаат предизвик да се снајдат во модерниот свет. Всушност, младите се тие кои што се снаоѓаат и се искусни во начинот на кој што функционира модерниот свет. Една дигресија поврзана со ова што го кажам. Во време на 70-тите, 80-тите, па и 90-тите години, составот на Советот на извршната власт и, да речеме, политичките партии тогаш, Сојузот на комунисти, сите беа во просек над 50 години. Во просек. Колкав е сега, Круме, просекот на политичари? Не го знам, не го знам. Органолептички, од 28 до 35, Така е. Дури нема ни над 40, ретко може да најдеш. Колку е сменето тоа? Значи, младите се авангарда која сепак ги зазема местата на раководните функции и во политичките и во економските. Тоа ви велам. Тоа е добро. Подобро се снаоѓа во модерниот свет отколку постарите луѓе. Доволно ни е од фотељаши. Така е, така е. И тоа е една од придобивките, да речеме, на ова ново модерно време. Круме, ти благодарам што ми гостува. Ви благодарам и вас, еве, и благодарам и на публиката која што остана, гледачите кои што останаа до сега, на кои им го задржавме вниманието. Мислам дека разговаравме за доста интересни теми, кои што ги интересираат и заради тоа и го добивме нивното внимание. А на ваше барање, Круме повторно ќе биде гостин кога сакате вие. Нема проблем. Така, така. Круме, благодарам. Ви благодарам и вас. Почитувани, сѐ најубаво и вам, пријатна вечер.